Здраво на сите! Се наоѓаме во Прилеп, во центарот на Прилеп, и сме тука да го посетиме новогодишниот базар и да видиме што може да ни понудат пазарџиите на овој базар. Почитувани сограѓани, почитувани медиуми, со големо задоволство и чест денеска започнува нашиот традиционален базар, кој што точно овде пред платото на Градскиот сад го организираме секоја година. Традиционално нашите производители ги изложуваат и своите производи, интересни работи кои што исто можат да послужат како новогодишен подарок. Збогатена е програмата со многу забава, музика, расположение, детско катче, тука ни е и Дедо Мраз. За секоја генерација има интересни моменти. Драго ни е дека и по втор пат сме дел од организацијата на новогодишниот базар. Мислиме дека ова е многу добар начин за да се промовираат на локалните производители, а и многу добар потек за да се случува нешто во градот. Како што спомна Тодорка, втор пат имаме новогодишен базар заедно со Slow Food Прилеп и Општина Прилеп. Она кое што сите го очекуваа и го бараа, се надевам дека ќе излеземе во пресрет на потребите на нашите граѓани. Сметајте дека овде има изложени производи кои што самите производители ги нудат на консументите, односно директно продаваат оние кои што ги создаваат овие производи, така да немаме втора рака, трета рака на препродавање, туку директно купувате од оној кој што ги создал производите. Јас сум Костадинка, од тука сум, од Прилеп сум. Работам рачни изработки, можете да видите, торби, плетам уште од мала, да речем. Торбичиња ви се од памучен конец, од коноп, дримкечери правам ти, украси, сите се уникатни. Гледачите да дојдат да видат, да купат. Здраво, јас сум Ема од Урбанера, изработувам рачно накит од полимерна глина и епоксидна смола. Изработувам илустрации, имаме постери, торби, маици. Годинава прв пат учествувам на новогодишниот пазар. Мило ми е што оваа година е побогат за разлика од ланскиот. Се надевам следната година ќе се зголемува тенденцијата да стане поголем пазар и се надевам дека ќе ги следиме европските трендови. Филип Димковски. Што имате да понудите на денешниот базар? Денеска од мојот мал бренд Градината на Филип за овој новогодишен пазар што го организира општината и Slow Food Прилеп. Тука имаме слатко од дујњи, пелте од дујњи кој е традиционален производ, компот исто така од дујњи, ликер од ореви и вишновка, односно ликер од вишни. Сето тоа се производи кои се со продукти од она што јас го произведувам. Што би им посакале на гледачите на ОТВ? На гледачите на ОТВ им посакувам среќна Нова година и им посакувам да веруваат во малите производители и да ги поддржуваат, затоа што кај малите производители се оние вистински производи, квалитетни и произведени со љубов.